Загубивте од Голден Арт 21-18 во еден интересен и неизвесен натпревар. Што го реши? Па, сами сме виновни, секоја утакмица, цел турнир, прво одлично полувреме со сите екипи играме егал. Второто полувреме имаме драстичен пад, што е голема криза во секоја утакмица и мора да работиме на тоа и мора тоа да го решиме додека да почне сезоната. Колку овие натпревари на Охридскиов турнир ќе ви послужат за темпирање на формата пред стартот на сезоната во Суперлигата? Имавте и една победа над Металопластика Шабац. Па, секако дека ќе послужат, бевме, нели, игравме и турнир во Србија со други екипи таму, тука со други екипи, да видиме колку можеме, до каде сме, работиме на грешките, поправаме, промена на играчи, нели, промена на тренер, имаме тотално друг систем од претходната година и работиме да се уклопиме што побрзо и верувам дека до почетокот на сезоната ќе биде све како што треба и идеме само нагорна линија. Лани Бутел Скопје играше во плейофот, кои се амбициите на клубот во претстојната сезона? Па исто, ништо помалку од лани. Најпрво да се заврши регуларниот дел и да се пласираме во плейофот, па потоа ќе мислиме како во плейофот таму со другите екипи.